Во предпразничната атмосфера најактуелни се купувањата за трпезата. Струмичани пред камерите навизвилат дека за време на празниците цените се многу високи. И покрај тоа што цените на некои од основните прехранбени производи се замрзнати, нема да им помогнат да ја наполнат празничната трпеза и да го пребродат најдолгиот месец во годината. Велат дека пред празниците цените обично се зголемуваат, но оваа година поскапувањето почнало многу порано. Кажете ми, иако се нели на некои од главните продукти цените замрзнати, дали ви финансиите ви... Па са, за такви празници се... Дали е скапо? Скапо. Скапо. Така, кажете ми, дали ви стигнуваат финансиите, дали мислите дека е скапо сега пред празниците, некои од цените се и замрзнати, некои од нели, поодноставните продукти, лево, јајце? Цените се скапи, точно е, са, јас лично за мен не ќе да кажам, нели? Ама има луѓе кои се с мали приходи, пензија, плати, нормално да е скапо. Сичко се покачува, поготва по тие приватните, цените секој ден одат нагоре. Денеска ќе одеш друга цена, утре друга. Како не се сичко покачено? Не, од празниците од порано се покачени. На предлог на Министерството за економија, владата ги замрзна цените на нивото од 1 декември годинава на лебот, шекерот, брашното, зејтинот, трајното млеко, свежото месо и сувомеснати производи, сирење и јурда. Замрзнувањето ќе трае до 31 јануари 2022 година и ќе важи за трговијата на големо и на мало. Исклучени се цените на привремените попусти кои важеле на 1 декември годинава.